Малото срнче. Еднаш, во едно време, во една далечна шума, си живееше едно весело мало срнче со неговата мајка. Сите мали животни во шумата многу го сакаа малото срнче и си играа со него. Еден ден, малото срнче отиде со неговите пријатели да се напие вода на една рекичка. Таму запозна една мала срна. Двете срнчиња од тој момент станаа неразделни пријатели. Заедно поминаа едно многу среќно лето, полно со игра. Но набрзо помина топлото лето. Пристигна есента, а веднаш потоа и зимата. Шумата се наполни со ловци. Еден од ловците ја застрела мајката на малото срнче. Тогаш таа почна исплашено да трча по снегот. Во тој момент се појави таткото на малото срнче, прекрасниот владител на шумата. „Не плаши се. Од сега натаму јас ќе те чувам. Ќе те научам на тајните на шумата и како да внимаваш на себе си.“ Поминаа неколку месеци и повторно дојде пролет. Малото срнче сега беше пораснало и неговата глава ја красеа два прекрасни рога. Едно утро, додека шеташе низ шумата, ја сретна неговата другарка од детството. И таа беше порасната во убава срна. Решија животот да го продолжат заедно и си поминуваа многу убаво, се додека не дојде летото. Едно утро се случи нешто страшно. Долета една исплашена птица за да ги извести дека шумата се запали. И, навистина, една чудна миризба доаѓаше од далеку, а црниот чад се креваше до небото. Малите животни многу се исплашија. Младиот елен тогаш ги вложи сите сили за да ги спаси своите пријатели. Не се плашеше да помине низ огнот за да ги спаси малите животни од шумата. „Трчајте!“ им викаше. „Треба да избегаме оттука, зашто по малку време сите ќе се претвориме во пепел.“ Така, младиот елен ги пренесе неговите пријатели до рекичката, каде што огнот не можеше да ги дофати. Тогаш, сите шумски животни заедно решија тој да биде новиот предводник на шумата, бидејќи неговиот татко веќе беше стар. Помина една година и повторно пристигна пролет. Во изгорената шума порасна нова трева и земјата се прекри со многу шарени цвеќиња. Младата срна роди две прекрасни срнчиња. Предводникот на шумата се гордееше, радосен на своето семејство.